Сакам да го најавам годишниот концерт на фолклорниот ансамбл Тиквеш, кој ќе се одвива во петок во 19 часот во салата при Домот на културата. Ова е 26-ти по ред годишен концерт на ансамбл Тиквеш, кој е со посебна намена овој пат. Намената е тоа што претходниот учител или наставник, професор или кореограф, Фило Филија, се откажува од неговото работно место или па се пензионира, или се пензионира и затоа во негово име ќе биде овој концерт одржан. Оваа година ансамблот ќе оди со стара програма, плюс со уште една сценска адаптација, која е од Источна Македонија. Сценската адаптација се нарекува Овче поле, и по овчеполскиот крај го добива и името, нели? Се состои од четири, тоест од пет ора и една песна. Песната е Ајде, зајди, зајди, така и почнува таа сценска адаптација. После тоа следуваат ората Потрчулка, Крстач, Џонка, Машкото и Вртелешка на крајот, која е паровидна игра. Мислам дека ќе ги воодушеви сите гости. Очекуваме да биде, нели, полна салата, поради тоа што веќе уште како ги добив картите, уште од првиот ден почнаа да се продаваат и веќе до понеделникот снемавме карти, па морав да одам до Домот на културата, па да барам уште карти, да му кажам да наместат плюс уште столици од постраните. И тие до вечерта истите карти заминаа, па и имаше и жалби и поплаки од некои од родителите кај што не можеа да добијат карти, но сепак ќе има место, нели, за стоење. Интересот кај младите е голем, посебно кај девојчињата. Што значи кај машкиот пол е малку послаба таа работа во последно време. Мада што додека јас кога почнав имаше многу интерес. Исто беа точно и за машките и за женските. Арно, ама сега машките ни се намалени, што е многу лошо од некоја страна, кај што девојчињата повише просперираат сега моментално отколку машките. Имаше доста работа и до сега и ќе има и понатаму, нели? Ќе има и нови сценски адаптации, нема сигурно да застанеме тука. Пред се, за да поставиме некоја нова сценска адаптација, нели, ни треба и автентична носија. Тоа е малце околу носијата е малку потешко добивањето, али сепак мислам дека би требало оваа година да има повеќе работа од таа страна и од таа гледна точка, да се добијат повеќе носии. Нормално што е од друга страна, околу физичкиот дел ние ќе си го одработиме, али од другата страна што е од ношњата, мора малку повеќе да се поработи на неа.